За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Мене ние продолжуваме со најавените разговори во студиото и тоа на тема откупот на тутун и тутуно производство. Група тутунопроизводители на почетокот од откупот со протести сигнализираа дека работата со купопродажбата на жолтото злато во земјава не оди како што треба за оваа откупна кампања. Дали се потребни системски измени во законодавството, измени во правилникот за проценка, начинот на организација на откупот, транспарентност во работата на сојузот кој што ги представува производителите, во начинот на комуникација со откупувачите, со ресорното министерство. На овие прашања одговори и став ќе побараме токму од представниците на иницијативниот одбор на незадоволни тутунари, и тоа во нашето студио се Игор Мирчевски, Флоре Груевски и Тони Ангелески. Добар ден и до нив и добре ни дојдовте во студиото. Добар ден и благодариме на поканата. Вие бевте од почетокот поканети за да присуствувате, бидејќи очигледно ги лоциравте проблемите со кои што се соочуваат тутунопроизводителите, и тоа јас би рекла не само проблемите од оваа откупна кампања, туку како грешки кои што се содржани и во законодавството, но и во правилниците за проценка и организација на целата таа откупна кампања. И за тоа денеска ќе проговориме. Најпрво, повод за она што сте денеска во студиото е состојбата со откупот и состојбата со проценката на вишокот на тутун. Според вас, бидејќи доаѓате од регионот на Прилепско, центарот на тутунопроизводството во земјава, и исто така и од Битолско, бидејќи Флорени доаѓа од Битолско, би проговориле, знаете ли каква е состојбата на терен, колку има уште да се дооткупи, затоа што вчера на пресконференцијата напоменавте дека отприлика има некаде околу 11 милиони килограми тутун. Ве молам да ни пренесете најнови сознанија како е на терен. Првим благодарам за можноста да се обратиме, еве, поздрав до граѓаните на град Прилеп и на околните села и сите тутунопроизводители. Ситуацијата на терен е во моментов алармантна. Останати се да се превземат уште отприлика некаде околу 11 милиони килограми во временски период од 20 работни дена. Како што кажав и вчера, ако знаеме дека за 2,5 месеци од кога е почнат откупот на 15 ноември, до сега се превземени околу 16,5 милиони килограми со просечна цена од 165-166 денари, сега останува за 20 работни дена да се откупат 11 милиони килограми. Тоа е огромен напор за тутунопроизводителите, прибидејќи динамиката на откуп во моментов е многу слаба. Околу 600 до 650 тони се одвива во ден, но и таа гледаме дека опаѓа. Пред откупите се стварат гужви. Освен оние комбинати што имаат просторно да го пастра тој да ги оди непречено откупот, тоа во градот е само тутунскиот комбинат Прилеп. Останатите откупни фирми кои што купуваат па и во градот, па и по селата, откупуваат во едни мизерни простори и услови. Мали простори со недоволно светлина за проценка на тутунот, не можат да го приберат тутунот па да го ценат. Луѓето се принудени да чекаат со денови на откуп. Временски услови, врнежливо време, зимски услови, знаете со што се соочуваме, и да дооткупите, динамиката на откуп е 2 милиони 2000 килограми, 2 тони, некои 2,5, се откупуваат тие пакети предвидени, другите пакети си се враќаат назад и повторно другиот ден истата борба, чекање, дремење, па некој влегува прекурет, па некој влегува по разговор со тутунопроизводителите, со подрака, мито, секој на секаков начин бара начин да се снајди да се спаси од овогодишната реколта, пребидејќи за кратко време нас ќе ни стартува новата реколта. Так. Ние нашава не е уште сегашнава предаена, ние ќе се соочиме и да предаваме тутун, а и да спремаме нова реколта. Господине Груевски, како е во Битолско? Во Битолско ситуацијата е исто како и секаде. Со таа ситуација што повеќе е откупен тутун таму,
се чека, по селските пунктови се чека повеќе, во градскиот откуп, исто така што напомена Игор, има простор за да го складират од денес за утре внатре и да чекат кооперантите на сокота, претежно ќе речам, оти само градски откуп е сокоток во Битола. Ситуацијата е иста. Со тоа што луѓе до сега се соочуваат со најголемиот проблем со набавка на амбалажа за тој пријавен вишок на тутун. У Битола има некаде околу 7.500 договори, пријавен некаде околу 750 до 800 тона на вишок тутун. И сега сите се во дилема како да го спакуваат тој тутун и од кога ќе се отпочне да се откупува тој тутун. Првично најава ни беше нас кажано дека кога ќе се откупи 75% од договореното производство да се почне со откуп на вишокот на тутун. Ама ја гледаме дека замине и од 75% према договор и не е почнато уште. Сега се чека 15-20, ама 15-20 како што се најавите од сите 3,5 милиони до 4 милиони тона за тие рок од 5 дена не може да се откупат, затоа што прво луѓе ќе немаат временски простор да го спаковат, привидејќи немаат ни амбалаж се уште набавено. Ситуацијата е иста како и секаде. Ангелски, зошто ова се случи, бидејќи тутунските компании уште на почетокот на откупот, уште и за време на предвремениот откуп, најавија заради ситуацијата со коронавирусот, годинава ќе мора да се почитуваат правилата за предавање на тутунот, што значи да има некаков редослед, затоа што и од инспекторатот посочија, бидејќи некои од надлежните се и во изолација, позитивни на вирус и така натаму, а и поголема заштита на тутунопроизводителите. Што сметате дека е резултат ова сега што ни се случува, се појавуваат редици, се чека се денови. Резултат. Имаше од некои тутунопроизводители дека ние наводно со организираме штрековите, дека наводно ние сме придонесли за ова ситуација. Не. Јас сакам да кажам дека во дури се организираат штрековите и на Плетвар, и овде во градот Пилен, и пред влада на Република Македонија, значи откупот си траеше како секогаш. Да речам, имаше повлекување на повереници негде околу 2-3 дена и таа беше ситуација. Значи, ние дури штрекувавме, имаше луѓе што си носа откуп. Е сега, по моје мислење и по вака на терен што ја гледам работиве, мислам дека ова е режирана работа. Отпочнувајќи од откуп, во тие 15 до 20 дена таму кај што треба да почнат сите откупни препријатија, за тие 15 до 20 дена имаше откупено негде од 200 до 300 тони на ниво на Македонија. Тутун. Значи, не беа сите фирми почнати, се чакаше таму до 15-ти да почнат сите фирми. Имаше две фирми што не почнаа со откуп. Едната почна наводно, другата делија табак. Та не почна бидејќи немаше банкаска гаранција. Ова сето придонесува и како се одвива работиве до сега и како понатаму ќе се одвива работиве. Нас не е јасно дека тутунарите се клаени во чош, се уплашени, се манипулира и се оди на партиска линија, значи тие што се партиски, да речам, тутунари, има, реално да збориме, има и од едната страна и од другата страна. Тие што се партиски си го носат тутун. Му се цени подобро. Министерството за земјоделие што излегува со на денешно ниво да речам колку е просечната цена, значи таа просечна цена иди од тоа. Има луѓе што го даваат тутуна за 120 денари, има луѓе што го даваат за 200-210 денари. И кога ќе направи просечна цена иди на 165 денари. Еве јавно и до Министерството за земјоделие. Нека излезе за овие уназад недела дена со проценка. Со денешен, да речам, извештај за просечната цена во, да, на ниво на Македонија. Вчера на пресконференцијата беше напоменато дека Долненско е многу ниска просечната цена. Јас искрено немам податоци како се движи тоа, но во секој случај од почетокот на откупната кампања па до сега цената е 165 денари за килограм, што може би е една од најниските цени последниве години. Оно што сакам да ве запрашам е колку вие како иницијативен одбор, бидејќи од почетокот сте вклучени на некој начин со преговорите со ресорното министерство и исто така и во договарањата за да можете да направите нешто и со Сојузот на земјоделски здруженија, колку можете вие
да направите овој откуп да измине колку толку достоинствено за, за тутунарите. Имате ли вие некакви начини, механизми, сте во дослух, сте во контакт со ресорниот министер, со откупните фирми? Што правите во моментов за да притискате, освен што еве преку медиумите се лобира на некој начин? Значи, почетокот нова рекулта се види каков е и ние навремено алармиравме. Ова сета задача требаше да си ја брка Сојузот. Тие се единствени легитимни застапници на тутунарите. Нашите средства се сливаат таму. Тие се по закон овластени да реагираат за сите аномали и проблеми при откупот. Сојузот остана нем и глув на сите овие случувања. Зато иницијативниот одбор е поведе ова работа. Ако иницијативниот одбор не тргнеше да го поведи народот, тутунарите, ова ќе си поминеше тивко и мирно и ќе се земеше целата реколта за 120-130 денари и со тие, да речам, на почеток од одбитоци од 12-15%, то ќе беше поминато гладко. Дали сега одбитоците се движат околу 5-6%? Има ли зголемување? Едно време одбитоците се намалија на 5-6%, последно време значи, добива тенденција на покачување. Повторно се враќа сето тоа. Со комбинатите немаме комуникација. Единствена комуникација ние на тие средби што ги организира Министерството. Со Министерството можам да кажам една благодарност до Министерот. На сите наши барања Министерството се огласи за организирање на средби. Колкава е моќта на Министерството? И за да помогни во сета оваа ситуација, тие се повеќето приватни компании. Единствена компанија е Тутунскиот комбинат под државна капа. И само во таа компанија малце одскокнува, да речам, просечната цена на подобро и се врши по реална проценка. Останатите компании си се приватни компании. Не знам колкава е ингеренцијата на министерот да притиска да кај нив, да делува. Меѓуто, ние му благодариме за сите овој напор, што стварно човекот се вклучи во сиој процес. Кој како ќе размислува дека правил, не правил министерот, ние на сите средби што ги побаравме, министерот се одзва. Ги собрал откупувачите, го собра инспекторатот, го сојузот, присуствувавме, баравме, сите тие преговори останаја неми. Откупувачите не се одзвија на нашите барања и зато ние сега последно време сите наши барања ги упатуваме до Министерството, до државата. Ние кренавме рацо до откупувачите. Ги бараме сега нашите, да речам, барања до државата во она 100 денари субвенција по сите класи, за на некаков начин да се ублажи ова реколта што е стварно страшна. 60, 70, во некади 80 денари во просек е по-катастрофална према ланската реколта. Лани беше 220 денари, на почетокот Министерството и институциите излегоја со една констатација дека е за нијанса полоша реколтата, меѓутоа нијанса не е 60 и 70 денари. Нијансата може да биде неколку денари, 10 денари, 20 денари, но нијанса од 60, 70, 80 денари сепак е огромна разлика во квалитетот. Кажете ми сега, бидејќи рековме во пелагонискиот дел сме, колку сметате дека реално има вишок, зборувам за одредени бројки, но исто така би сакала да ве прашам како се појави тој вишок. Некои од тие откупни компании во договорите имаат за преземањето на реколтата во договорите дека до 30% се обврзани да го откупат вишокот. Но одредени компании воопшто немаат склучено такво нешто во своите договори, но има и сознание и тоа е факт дека добар дел од тутунарите немаат ниту договорено производство. Тутунот е единствена земјоделска култура која што се регулира со закон, зошто тутунарите дозволија да немаат никакви договори. Ве молам, ајде од Битола ќе започнеме. Прво да кажам јас за нашиот регион, како се постави тој вишок на тутунот. Вишокот на тутун кај нас е такво под небјето што законски е регулирано на ниво на држава просек земјен е по декар некаде околу 170 килограми. Вишокот на тутун во Пелагонискиот регион се е затоа што по единица мерка декар дава повеќе измеѓу 250 до 300 килограми. Тоа прво и прво не е регулирано со законот. Второ, вишокот на тутун се појаве, ние бевме научени и тоа законски мислам дека постои во законот, дека секоја компанија 10% откупуваше вишок на тутун, мислам, од договореното 10% откупуваше.
Е, сега кој ден кооперант има на две места или три места, 10% по и сега за ова реколта не го земат тие 10% и не ги земат и се ова од една страна и тука вишекот. Од друга страна, ако се прават договорите, му носиш евидентен лист за 9 декари извајно од подрачна единица за земјоделство за земјоделие, тие ги намалија и декарите. И намалија декарите некаде на 50%, некаде 70%, некаде 60%, зависи на кој како му одговараше на откупувачите. Значи, сакате да кажете... Вишекот е вештачки создавен од самите комбинати. Сакате да кажете дека од почетокот на новата реколта имаше проблеми во договарањето на површините и на количините? Уште од март месец, кога се почна се побарува на побарувањето, ако беа прво му носиш евидентен лист, од тоа од март месец се овие проблеми со вишек на тутун. И се знаеше дека ќе има годинава вишек на тутун, затоа што парцелите беа евидентирани во подрачното, во подрачните единици за земјоделство како за тутун. И останаа на луѓето му останаа и не евидентирани без никаква корист тие парцели. Тони Павле? Па, потполно се согласувам со Флоре, дека уште во самите договори, јас секој се одам се на изрека дека вишок на тутун го направи самите комбинати. Флоре Убо кажа дека се носи бил картон за 10 декари, ти вика ти прам за 3 декари. Од тогаш, од март, тоа е, да речем, плански, пак јас пак ќе се повторам, плански направено. Не мож, тука требаше да алармира Сојузот, бидејќи тој ги застапува земјоделците. Сојузот требаше да алармира, да рече, чекајте луѓе, ова вака не оди. Да го крени народот, да го информира народот тутуно производител. Сојузот си, како на ред други работи, што треба тој да алармира, Сојузот си шуташе цело време. Значи, во секој случај, тука и откупните компании го гледаат интересот. Најверојатно интересот може би се намалил, а беше напоменато во една прилика од страна на представници на откупните компании дека имаат и залихи од претходната реколта. Како треба тука да се балансира во однос на скучувањето на договорите, бидејќи вие, еве, на некој начин сте заштитници на правата на, тютюнопроизводителите, но од друга страна треба да се гледа интересот на оние кои што имаат намера да откупуваат одредена количина или пак едноставно не сакаат, не им треба. Значи, вишак производство во Република Македонија тврдам дека нема. Тоа производство е секогаш, уназад земете податоци, околу 25, 26, 27, значи во родна година, добри услови, врнежливо, нормално врнежливо, до 28 милиони килограми. И секогаш така се движело. Значи, секој тутун што е произведен во Република Македонија не може да биде вишак. Значи, треба да се најди начин и форма како да се регулира. Годинава компаниите свесно направија вишак. Со намалување на договорите, случија договори за 23 милиони и 200 килограми и свесно се направи вишок од 3-4 милиони килограми, каде луѓето ќе мора да молат за да го предадат тој тутуно, и државата и комбинатите да излезат како, да речам, душегрижници за да ја спасат реколтата. Тутун вишак во Македонија нема. Ова мора да се направи со измени со правилници да и самите компании од стар да кажат колку килограми му треба и така да се распредели по кооперантите за да биде ова еднаш за секогаш решено. И самите кооперанти мора да најдат начин и форма да си се обезбедат со површини. Обезбедува површина за 1 декар, а сади тутун за 10 тона. Значи, ова мора луѓенаш да се стави во крај законски. Секој што сака да произведи, да произведи. Меѓутоа тоа да биде во законска можност. Дали државата ќе измени да не биде поединица површина? Дали државата ќе ги измени правилниците? Јас во една прилика, во една дискусија со, на тие средби со станоци, правилниците и мострите за вишакот на тутун се прават на следниот начин. Ти прилеп, кој се напушти од производство пред 20 години, е со производна површина по килограми од 150 до 170 килограми. Ние сега произведуваме сорта на тутун број 66, која е високоприносна сорта. Таа на одлични парцели, во одлична година, во наводнувани услови, дава до 300 до 350 килограми. Значи, само по единица декар,
дава 200 килограми двојно повеќе од него ли што е запишано во нормативите. Да, и тука се јавува, и тука се јавува вишокот да. На килограми. Значи треба да се изменат тие правилници, да се направи анализа, да се вклучи науката, министерството, институтот за тутун, да се докажа дека сварно ова е така на терен. Тие податоци се врз база на три прилеп кои имаше 15 до 25 лисија и даваше сварно толкав принос. Сега имаме сорта приносна со 60-70 лисија која што дава, ако се сработи правилно, двојно повеќе. Да. Ние сега тука ќе направиме кратка пауза со реклами и со музика. Воедно ги повикувам нашите слушатели, оние кои што не следат на Facebook фан страната на Радио Пела, да не контактираат со своји прашања на 076-802-595. Сега кажувам, мила моја, признавам, дека ни на сон не сакам тебе да те изгубам. Деночном те запознам, тогаш веќе знае би јас, дека то бол дом, нека те чека, мила, и на нас. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила стиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Знаеме какви бури минавме, но и покрај се до сега од нас не откажавме. Сега тврсто гушни ме, погледни во очиве, дека заедно ќе бидеме, завет да си дадеме. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти,
чука, хамомила, остани. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам. И мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму кому моли во срце, таму мила спиеш ти. Тому мила, остани. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, на самиот почеток од оваа тематска, од овој тематски разговор, јас да ве повикам доколку имате своји прашања до нашите гости, а тоа се Игор Мирчевски, Флоре Груевски и Тони Ангелески од иницијативниот одбор на незадоволни тутунари, можат да постават прашање затоа што ние ќе имаме и разговор кој што ќе биде и на теми поврзани за новата реколта. И токму е тоа што сакам да го насочиме разговорот во овој дел, бидејќи, како што и сами рековте, паралелно со откупот на тутунот, како и секоја година, така и ова, веќе, како што и налагаат климатските услови, ќе се започне со веќе подготовка на сеидбата на тутун, подготовка на леите. Дали, јас ќе започнам од она што вчера како новинари го запрашавме, дали вие се организирате за да можете активно и легитимно да се вклучите во заштитување на правата на тутунопроизводителите и да можете и да делувате во тој дел каде што треба да се прават измени во законодавството, во правилниците, во начинот на организација? Има многу прашања, значи, навистина ова комплексна тема. Ќе се вклучите ли со сдруженија? Значи, на средбата со премиерот во владата разговаравме на овие теми и се прифатија како заклучоци дека ние треба да се вклучиме во новата реколта со измени на правилници, со измени на мостри, па дури побаравме и измена на законот за увоз на тутун. И меѓутоа тоа може да го направиме како легални представници. Иницијативниот одбор ова ќе заврши до крајот на откупот. Не може да има иницијативен одбор непрекинато. Ние мора да се вклучиме на легален пат, каде што ќе правиме здруженија. Во секој град каде што имаме иницијативни членови и ќе на законски пат ќе ги бараме, кај што ќе не покануваат. Значи, ние не можеме сами да се нудиме, ние ќе бараме прием. Секаде ќе бараме прво повишување на цената по класи до 30%, измена на правилниците за мостри и мерилата за откуп. Значи, ова што ви го кажав како измена на правилниците за проценка по килограм единица површина да се зголеми под хитно, да дојде некаде до 300 килограми на ниво на Македонија, да нема проблем за вештачки сварање на откуп на вишок на килограми. Увозот на закон, Министерството тврди дека не е проблематичен, луѓето тврдат дека тоа е можност да се ствара една пресија, дали се увезува, не се увезува, ви кажав и вчера на пресконференцијата, има некои информации дека се внесува на порено во државата и таков тутун. Точни прецизни податоци ние како одбор немаме. Меѓутоа, за да нема вакви проблеми, ако државата сака да увезува тутун таков вирџинијски од крупнолистните сорти, во разговор со наши тутунопроизводители, се спремни да започнат и производство на таков тутун. Се што може да се произведе во Република Македонија, да биде произведено тука, нашите кооперанти да го произведат и да го пласират. Не, ние имаме можност да произведуваме, да увозуваме од странство. Да, се мисли на крупнолистните тутуни, Вирџинија, да, онаму каде што има условија, особено во Битолско, бидејќи и навистина треба и вода. Идеални услови да предеше кај нас во општина Мовила, се произведуваше до скоро време и дават големи приноси. Тие имат доста фамилии што имат и услови за да го произведуваат, имат печки, имат инвестирано во печки на ново прајани. Сушари, да. Па тие се сушари печки за сушење на тутунот.
имаат инвестирано, имаат правено од едноканални, двоканални, има доста голем број на фамилии кои дале голема средства на пари што издвоиле со надеж дека ќе продолжат да го произведуваат. А кај нас е идеални условите за производство на Вирджинија крупнолистниот тутун. Има едно прашање од оние кои што не следат на Facebook. Прашање до гостите, зошто ценењето на тутунот не е реално за сите, со пријатели добиваат по висока класа, а за другите маката останува, на некој начин она е што сега го зборувавме. Како да се надмине тоа да се има реална проценка? Ценењето од секогаш, не само во оваа реколта, одело по квалитет. Меѓутоа, оди и по пријателска. Значи, тоа не може да го негираме ние тоа. Меѓутоа, за добра проценка, услов е квалитетен тутун. Никој да не ги манипулира кооперантите дека за скапан тутун некој ќе тај кец или двојка. Ние отсекуваш како кооперанти, не само во оваа година, години уназад. Јас сум професионален производител 20 години. Нашата борба била прелазните класи да се земат во погорна линија. Ако во пакетов има, да речеме, 50% втора рака материјал за втора класа и 50% за трета рака за трета класа, да оди во погорната класа. Тука се тие оние изгледу придобивки, финеси што може да превранат за по-добро. Меѓутоа, да се кажува дека некој за скапан тутун добил кец или за дип добил кец, тоа никогаш нити било, нити ќе види. Тоа се случи една година во времето на Лјупчо Георгиевски, кога сето се купи скапан тутун и сиот тутун се купи, ма тоа беше политичка одлука, од тогаш наваки никогаш не се случило. Значи, кооперантите прво треба да произведат квалитетен тутун, правилна манипулација, да вложат средства. Сушењето мора да биде во еден ред за да се има квалитет на тутун. Не може тутун исушен на 4-5 реда да биде исто како тој што суши на еден ред. Само така може да добијат подобри класи. Мешање на берби никогаш не може да добијат добра класа. Лошите берби мора да се исчистат. Да, само на таков начин се земаат, луѓето се научија, се навикнаја, ради избори, ради други работи, уназад нашиве реколти, така се движа. Има избори во државата, тутунот оди. Нема избори, не оди. Годинава нема ништо и зато се случи се тоа. Јасно е дека многу работи, многу сфери во нашето општество се исполитизирани, но како да се обезбеди овој принос на тутун, ова производство на тутун, оваа комерцијална работа да биде исклучиво комерцијална? Дали може да се избегне тоа политизирањето на одредени прашања, бидејќи пак ќе напоменеме, ова е регулирано со закон и со правилници. Што им треба на тутунарите? Каде вие го лоцирате проблемот? Сега одиме, нешто прави државата, туку што прават тутунарите? И што вие, доколку би биле представници на одреден сојуз, како легитимен представник на тутунопроизводителите, би започнале да делувате за да се отстрани? Еве да започнеме од презвремениот откуп на тутунот. Дали сметате дека 15. ноември е доволно, како зборувам како период, да се започне со откупот, бидејќи евидентно е заради климатските промени дека можно е таа временска граница да оди дури и поназад. Во други држави, пример, еве да земеме Грција и Турција, откупот започнува дури и од септември. Сметате ли дека на таков начин ќе има растеретување за да може оваа амбалажа што велите вие за пакување на тутунот да се складира во тутунските компании наместо во домовите на луѓето кои што немаат и доволно простор? Од друга страна, кога се склучуваат договорите, а велиме дека треба да се прават законски измени за побрзо да се прави тој рок, значи да се оди поназад со рокот, да се почне дури од јануари, зашто да се чека февруари, за да се планира. Во кој дел вие како тутунопроизводители, сигурно имате искуство над 10 години тутунопроизводство, ги лоцирате проблемите за да може да се делува? Бидејќи вчера ги повикавте и пратениците, и премиерот на владата, и председателот на државата за да се вклучат во решавањето на овие проблеми, затоа што 30.000 семејства на ниво на Македонија не се малку кои што зависат директно или индиректно во тутунопроизводството. Повелите. Можам да кажам, значи, има начини и форми како да се регулира се тоа ако се има желба, ако се има волја. Ако се сеќавате, имаше ран откуп, кој се случуваше во септември месец. Тој беше пилот проект од 5 години, ја мислам дека добро функционираше. Луѓето побрзо идеа до средства,
предаваја, значи првите берби и втората берба ги предаваја непречено и се ослободуваја, идеја до средства навремено за да ја завршат реколтата. Нашите реколти со овие сега временски услови трајат до, на неречам, 15 до 20 и ако има услов и покасно. Значи тој проект се напушти, беше добар. Компаниите имаја можност, значи за да нема мешање на класите, да си го приберат дибот и втората рака навреме. И ние да се растеретиме, а и тие да добијат простор за манипулации за тие сите работи што се случуваат таму. Договорите. Значи договорите ги замолувам тутуно производителите да не трчаат за две пакетчи на семе, три да случуваат договори да се подпишуваат. Дури не се направи напор да се зголемат цените по класа, дури не се направи измени на правилници, да не подпишуваат. Ако подпишат, ќе се случи иста реколта и в година. Истиве проблеми ќе ги имаме. Мора да застани сојузу како легитимен представник. Туто на производителите и ние како инициативен одбор. Не мора да бидеме ние било кој во држава луѓе да направиме нешто да се спаси. Иначе овие проблеми ќе се провлекуваат и во новата реколта. Јас кажа вчера и министерот во една изјава рече државата не е тука да гасни пожари. Точно е, се сложувам. Ме да ги спречиме тие пожари пред да се случат. Ако се случат, мора да се гаснат. Еве сега дојде ситуација да сварно мора да се гаснат. Компаниите си останаа на таа просечна цена 150 и 160 денари. Кога ќе дојдеме ние до 200 денари или 185? Никогаш. Ние сега само државата може да не ги да ја спаси ова реколта. А и ќе мора. Дали имате дополнување во овој дел? Значи, зборуваме за измени во правилници на проценката, зборуваме за организација на целиот откуп, бидејќи вчера напоменавте исто така за тоа, ако има легитимен представник, како што е Сојузот, или не знам како и да се вика, еве Сдружение на тутунопроизводители, доколку тутунопроизводителот не е задоволен од проценката, да не им се префрлат пари на Сдружението. То мислите за овие прашања, бидејќи има и некои прашања? Јас можам да одговорам на сега што спомнавте за сакам да насочите прашање за поверители веќе се навага од Сдружението, тоа е со Сојуз. Значи во времето имало закон кој тутуно производител одишна вага и сега ако нечи да те застапува повереников, едноставно нечи да те застапува. Ако сака да те застапува, повереникот е таму за да го брани тутуно производителот, не да ги штити компаниите, тоа е со купувачите. Кај нас, таа, да речам, многу е разрушено. Има повереници што се тера како што треба, таму кај шо му е местото, си го штите на тутуно производител, има повереници кои се поврзани со самите откупни предпријатија. За на нив повереници да му поминува тутуно, чута цело време и не го брана тутуно производител. Шо ми беше поентава на мовето? Имало во времето закон, ако тутуно производител не е задоволен, при крајот, да речам, кој ќе му излези пресметката, не е задоволен од повереникот, да се подпиши дека тие пари од тутуно производителот таму 0,35% во пресметкава што води во сојузо, дека ако не е задоволен повереникот, тие пари автоматски тутуно производителот тој да речам што е на вага моментално, да не му ода пари во сојуз. Тоа е нешто убо, било години уназад, сега се укинало. Игор, само да ве, да. Игор вчера спомна, ако дојди, а ќе дојди време и место, кој ќе треба да се прави овие муавети, ова проблематика да се разгледа за тутуно, каже Игор, не мора секој тутуно производител од пресметката 0,35% од парите од пресметката да дода. Тој што е задоволен, да, нека си ода парите во женијето и во следот што ги застапува. Тој што не е задоволен, тие пари не мора да ги дадат. Да, но тоа е работа која што мора да се среди во законот. Да, со законот да се финализира. Има големи поплаки од тутуно производителите дека кажуваат дека никој никаде не подпишал пристапница кон некоја сојуз, кон некоја сдружение, да, а свесно тие пари му ги земат, да не речам, точно како насила. Кражба е наставно. Насила. Како што кажа Тони, на вага прво се подпишуваш дали сакаш да имаш повереник или не сакаш. Тоа беше добро регулирано, ако сакам да имам повереника, пари ќе внесам тие 0,35%. А сега никој нема пристапница кон ниједно сдружение, кон ниједен сојуз, а парите си се повлекуваат од сметка. Има и прашање од нашите следбеници на Facebook фан страната, како и на кој начин сојузот на сдружение има добиено
сојузот се мисли на земјоделски сдруженија, има добиено согласност за застапување и како и на кој начин е одбиен сојузот на сдруженија на тутунопроизводители, сигурно сте во тек околу ова, и како може да се надмине тој проблем, бидејќи евидентно има одреден временски рок во годината кога Министерството за земјоделство треба да одлучи кои ќе ги застапува тутунопроизводителите. Сте ли запознати со оваа постапка и дали можете нешто околу тоа да ни кажете? Значи, лично немаме информации, откажување од луѓе што ја прознаваат оваа проблематика. Сегашниот сојуз работи со ланско овластување. Годинава нема пристапници на тутунари што треба да добија легитимет да го застапуваат. Тој легитимитет му го дал некој на ланска, на база на лански податоци. Сегашниот, да речам, представник, кој што не е представник, собрал 9800 подписи и за тоа се води постапка пред Управен суд, каде што тој законски не го добил легитимитетот за да ги брани тутунопроизводителите. Како тоа ќе се излези правно, како ќе се изведи понатак и не знаеме. Меѓутоа, во разговор со тутунопроизводители кои познаат тоа проблематика, овие податоци не ги кажуваат. Значи, ние, во, како што спомнав и претходно, ќе излезиме со сдруженија. Ако треба, ќе формираме и сојуз. Ќе ги побараме, да речам, ќе поднесиме пристапници да се подпишат со име и презиме и свој рачен подпис. Ако ни дадат легитимитет тутунопроизводителите на ниво на држава, ние ќе ги застапуваме за наредна реколта. Ако не, тоа ќе се остане како што е сега, доколку нема некој измени, не знам, земјоделски синдикат, некоја друга форма, каде што на вистина ќе се бранат интересите на тутунарите. Еве, јавно ќе кажам, неколку пати ме повикуваат. Иту Игор, ниту му го сака местото на менде, ниту сака да биде на местото на менде. Тоа е стварно неблагодарна работа, неблагодарно место е. Игор овде тргна да се избори за тутунарите од сите политички партии, од сите нации, од сите вери. Да помогни на сите, да си помогне себе, ти Игор е тутунопроизводител. Значи, да се најди, ако не треба и пари да се дава, да се најди начин и форма да се регулира се тоа, не мора да постои ни повереник на вага, ако е проблем тоа. Само да течи работа како што треба, да се бранат вистински интересите. Не ми се целта, сега таму слушаме дека 400.000 евра располагал сојузот. Тоа се огромни средства и пари. Која е помошта од тие пари ние што ги даваме во таа каса? Ги нема на терен, ги нема. Го спомна некој лани сојузот? Не, си одеше работата добро. Предходната година, без разлика дали дошол сојузот, асоциацијата, значи бил некој друг, нас не интересира кој го води сојузот, дали едната партија или другата партија или непартиско тело. Ние тутунопроизводителите реагираме само кога ќе се случат проблеми. Предходно кога немало проблеми, не се случувале тие работи, се одела работата, нас не е било во интерес кој ги зема парите. Нас не е битно на вага да оди проценката добро, народот да земи пари да е задоволен. Гледате дека чаршијата во Прилеп е мртва, затвора дуќаните. Луѓето ги затворат и бутиците, нема кој да му купи. Ова што се скрати овие евро до евро и пол. Во сите гранки ќе се одрази. Точно е. Има прашање исто така од нашите слушатели, кој го донесува правилникот, кој ќе преговара со откупувачите за наредната реколта, ова е сето поврзано со претходното прашање, но јас и тука би дополнила, рековте 9800 пристапници, тоа е една третина, како бидејќи рековме, околу 30.000 се договори, на таков начин е таа бројка од 9800. Дали сметате дека вам како тутунопроизводители, вие во неколку наврати имате кажано, ние сме земјоделци, ние не се разбираме од правните работи. Во секој случај вам ви требаат луѓе кои ќе ве советуваат, затоа што рековме, навистина е комплексна ова тема за која што се разговара. Ако сте искрено и вистински расположени да ги представувате тутунопроизводителите, дали веќе започнувате со таква постапка за формирање на сдруженија и тука ми е подпрашање, бидејќи предходното сдружение, односно сојуз на тутунски сдруженија, тие беа 16 сдруженија на ниво на Македонија, кога функционираше во најдоброто време и со децении, начело со господинот Данчо Милески покоен. Имате ли контакти со нив за да добивате совети или може би ќе се вмрежите заедно со нив па ќе испадне нешто заедничко, ако веќе еве и зборуваме и за сојузот на земјоделски сдруженија? Морате некако да се организирате, како тоа ќе го правите? Ако барате поддршка, во секој случај треба тоа и јавно да се каже. Значи,
Имавме контакт со стариото здружение што беше легитимно 50 години, јас мислам дека да, тој сојуз обстојувал, бил во светски рамки познат, значи таму има врвни луѓе стручности што ја прознава оваа проблематика за тутун. Ние како што реков ти вие самите сме тутунопроизводители. Ние ова сето сега со моментално го правиме муабет, правно го научивме за 2 месеци. Ко што каже однака. Игор, така, однака. Ко што каже Игор, ние лани, беше се окей, никој не се збуни. Ние не интересираше кој е сојуз, ние ред други работи, никако се носа правилници, ама годинава е алармантна ситуацијава, затоа се, ко тутуно производители, застанавме, го потикнавме народот, и ако треба, пак ќе нагласам, пак ќе го потикнеме народот. Ако треба да излези народ, нулица ќе излези, пак ние не бегаме од тоа. Но дали е тоа решение? Не е решение, но ако нема решение, народот ако не подржи, ние пак ќе потикнеме народот. Чодиме да, чодиме сега за сега, чодиме со нови здруженија, кој што спомна Игор. Тие здруженија моментално 5 до 6 здруженија ќе има. Имаме во Могила, тука е Флоре, имаме во Радовишко во Конче, имаме во Демехисар, имаме во Прилеп, имаме во Долнеска општина, Крушевска општина, Скопје има исто представителен одбор. Значи ние сме проговори сега моментално да си направиме здруженија, да бидиме официјално да речам ко здруженије, не ко сега неофицијално да речам незаконски иницијативен одбор. Оти кој што спомна Игор, цело време се надам на Игор, многу убави работи, шо ио иницијативен одбор, ќе остане до 28 февруари, до тоа ше откупната да. Законски. Тоа ше вршува. Така, после тоа ио ќе го нема. После, пак ако не се решат проблемите, исто ќе се случува и година. Значи да, ќе одиме со здруженија, да влеземе, да преговараме, нешто да се подобри, изравнување на класи, договорите да бидат како што треба да бидат направени, по декар да не се оди од 180 до 200 денари, односно од 180 килограми до 220 килограми, да се оди на 300-350 по декар, тро да се ублажи работава и за ова сето ќе биде за доброто на тутунарите, тутунопроизводителите. Беше најавено дека во петтиот пакет на економски мерки за заштита од COVID се вклучени и тутунопроизводителите. Имате ли некакви информации, колкави средства се во прашање, на каков начин тоа ќе се дели и дали еве од тие средства ќе добијат нешто и оние кои што предали тутун, а немале договори, односно вишок тутун, и на каков начин тоа ќе се распределува, кога, заедно со субвенциите или посебно? Имате ли некакви информации? Значи, ние како и сите тоа го слушнавме лично на комисијата каде што се зборуваше за информација на тутунот и на вести. Значи, ние колкави се средствата, како ќе бидат распределени, не знаеме. Апелираме, јас ние во нашата група апелиравме до државата, до министерството. Само по произведен и предаден килограм. Само на таков начин да се распределат средствата. И тоа ќе биде најправилно и тоа ќе биде најпоздравено. Колкави си да се средствата, толкави се да се распределат. Значи, тука нема да ќе се запаси да не биде нити по партиска, нити по етнички признак. Секој оној што произведел и предал килограм, да си земи толку средства. То дали ќе го направат во месец марто завршување на откупот, дали ќе го направат во април, ние кога и дае, секој динар ние добре дојден. А да ни се дадат некој пакет и по 100 евра, како што има озборување на договор, тоа веќе ќе биде оштетување на луѓето. Ние не сме социјалци, ние оди не дојавме да бараме милостина, ние бараме да се најди начин како земјоделци не влеговме во ниједен пакет. И за нас е ковид криза, како и за сите, ние немаме против дека на некој му се доделиле некој гранки влегле во пакетите претходна владата, меѓутоа ние си бараме ние да влеземе. И му благодариме на државата што ги слушна сите овие, да речам, наши барања. Ако мисли дека со еден ковид пакет, со некои си символични средства, дека ние ќе ни се умири болката што ни се нанесе ова година со овие бедни цени, кај што изгубивме, како што кажав, 60 месеци, па некади до 100 денари, не. Ние ќе обстоиме на барањето за 100 денари субвенција до крај во сите класи. И ќе го бараме ако треба и ќе одиме на протести. Тутунов ќе заврши, ќе имаме период слободен. Сега дојдовме во еден период кај што треба тутун да се носи, треба да се протестира, па таква е робата, па не стој, па чека, притисок се врши во луѓето. Во месец март ќе бидеме ние растеретени. Ќе организираме се што треба да се дојде до овие средства.
и ќе бараме начин и форма да ги решиме проблемите за наредна реколта. Ако не ги решиме, истото ќе не чека. Истите проблеми, истите главоболки. Да, повелете. Затоа што ние ако ги добиеме тие средства, ние ќе подмогнеме доста гранки во економијата на Македонија. Пред се во малопродажба, во угостителство, во туризам. Сега, ние тие пари некаде ќе ги трошиме. Ние тие пари ќе ги трошиме. Тие пари се пака во економијата во Македонија. Тие се повратни средства на државата. Ние ќе ги вратиме назад тие. Да, во секој случај економска дејност која што директно и индиректно зависи од се, како што рековте, чаршијата, веднаш ќе живне и така. Да, да е. Јасно е. Дали сте биле во контакт со, рековме, надвор од политиката, но јас еве генерално ќе зборнам со пратеници, освен со министерот, со кого сте биле во контакт, дали имате намера да барате средба, бидејќи комисијата за земјоделство во собранието на Македонија расправа и се уште ќе расправа за ситуацијата со тутунот, но на каков начин да се лобира и да се притиска за да се решат одредени проблеми? Ние еве се тука ќе кажам на моите апели во старата група за да се вклучат лидерите на партиите, јас го повикав и сите лидери, вклучувајќи го и Али Ахмети, да допринесат за решавање на овој проблем. Единствено имавме повик од господинот Христијан Мицковски за да имаме средба да разговараме за овие проблеми. Ние како иницијативен одбор таа средба ја одбивме. Ние не ни беше целта во тој момент да правиме средби поединечно со сите и да бараме поддршка. Меѓутоа сега, ако се успее на нашето барање кое што вчера јавно го упатив, да се внеси расправа во парламентот, каде што ќе бидеме поканети и ние, изворно да му ги кажеме проблемите. Ние ќе побараме поединечно средба, веќе тогаш, од кога ќе се влези во јавна расправа, средби со сите лидери. Секој лидер што ќе мисли дека треба да оствари средба со нас, ние ќе појдиме. Ќе побараме поддршка така и македонци, турци, албанци, роми, власика и сите лидери. Тутунар има и албанци, и македонци, и бошњаци, и секакви, сите нации. Маката за сите иста. Сите имаат проблем со оваа година. Ги замолувам пратениците, ние немаме контакти со прилепските пратеници, со никој. И не ги двоиме ние на Прилепски и Битолски. Сите тие во краиштата кај што живеат, од кај што протекнуваат како пратеници, ја бараат поддршката наша. На избори идат. Ни ветуваат. Че дојдат па избори. Ние па треба да се соочиме. Ако ова тие не остават сега на цедило, едноставно така да кажам, ние нема да му дадем поддршката. Без разлика кој за која партија гласа, тоа нас не ни интересира. Самите тут представители ќе го пречкртаат лифчето, нема да појдат на гласање. Прибидејќи на првијата помош, ако не се одзвиваат, и ние нема се одзвиваме на повикот. Во една прилика, директорот на Тутунскиот комбинат, Кире Станковски, напомена дека по Прилепски кажано, треба да се најде мунаси меѓу тутунопроизводителите и откупувачите, а би ја спомнала тука и државата, затоа што таа е она што треба да помогне во однос на регулирањето на целиот тој процес од производство до откуп и целиот тој круг што треба да се заврти. Дали има шанси да се најде тој мунасип? Ова го говорам заради тоа што и сами напоменавте, кога е добра година, кога има интерес побарувачка и од друга страна има и понуда, не е проблем. Пазарот си функционира. Но кога се случува да има одредени, било тоа да се климатски, или пак еве сега зборуваме за здравствена криза на светско ниво, веќе се појавува проблем. За да се надминат овие проблеми, што сметате дека сега во моментов е приоритетно за тоа што рековме, веќе новата сезона започнува деновиве? Во моментот сметаме ние веќе од откупни за поздрав председател, поздравам господинот Кире како директор, излезе во пресе на Далија Табак. Еве како Игор информација ја доби вчера, јас не присутен. Му помогна се место на починатиот човек, тоа е хуман гест, дека денес тутунот треба да го однесат луѓето, да си го проценат. Тоа е хуман гест од председател комбинатот како државен комбинат и од Кире. А за прашањето што сега веднаш треба да се направи веднаш, за новата сезона? За новата сезона веќе е изгубена реколта годинава. Над 75% по договор. Ева, луѓе има што го предадојат тутунот и под просечна цена и над просечна цена. Еден се спасе сега ова енексија што треба се дај преку ковид мерката по килограм и субвенцијата не биди погониска од 100 денари по килограм за ова година да се
Ублажи во цената, дојдеме некаде просечна цена околу 180 денари, како што и нашите побарувања беа такви. 180 до 200. Но за да не ни се повтори ланската година, што треба да се направи сега? За ланската година да не се повтори, ние како тутуно производители пред се и Игор го напомна тоа, да не трча ни еден тутуно производител за две пакетчи на семе. Да почека, да го завртите договора, че му го има и лице и опачина, да го заврти, што пишува во него, пишува прва, втора, трета, четврта, прва допунка и ред со ред. Измени на законата да се укинат тие дополнителни класи, зголемување на цената по класи 30%, е тога да подпиши, а не да трчаме по семе, како тутуно производители, со самото семање на семе си веќе обврзан да го подпишиш договорот, оти треба да му го наплатиш, а да му го наплатиш, цените се не се баш ниски за да му го наплатиш, да не трчат, додека не се излези со еден став, от председател повикам пак сега, ние не сме легитимни и правен субјект, треба тука да се заложи ние, ако стигнеме да успееме во тој период, сега ваков период имаме уште 2-3 недели, да успееме, арно, а ако не, сојузот, Министерството за земјоделие и инспекторатот да ги изменат овие одредби во законот со класите и цената на по класи. Јас ќе ви се заблагодарам за тоа што времето навистина брзо помина, веќе 12 часот ние превршуваме. Прв пат сте гости, но да не биде и последен пат, да бидеме во контакт, бидејќи навистина им треба поддршка на тутунопроизводителите. Верувам дека она што го говорите е искрено и дека сакате, бидејќи и самите сте тутунопроизводители, да се надминат одредени проблеми и прашања кои што се уште се отворени. 30 секунд дали имаме? Може, погледайте. Значи, како што напомна Флоре, ние вчера го посетивме семејството на починатиот наш сограѓан од општина Долнени, во село Саждево, починал на откупен пункт, чекајќи ред за својот тутун, огромна сиромаштија, огромна беда, 4 малолетни деца, луѓето се сочуваат проблем и со предавање, и со вишок на килограм, и со пакети. Пакети му обезбедивме од наши собствени средства. Денеска лично разговара со директорот Киде Станковски, кој што се заложи да се помогне на ова семејство. Огромна благодарност до него. Ние наидовме на разни комуникации, аз кога треба да пофалам, че пофалам, кога треба да критикувам, че критикувам. Сега е време за пофалба. Човек кој излезе во престрет да му се помогне во семејство и ние му благодариме за се тоа. Ви благодарам на да. И од наша страна благодарност за тоа што е една откупна компанија, тоа е добро, државниот тутунски комбинат го направил тоа. Да нема повеќе такви жртви, бидејќи навистина ова време, не време во кое што живееме, се може да се случи. Во секој случај ви благодарам за тоа што се одзвавте на поканата. Наредниот пат верувам дека ќе разговараме за поведри теми и веќе решени одредени прашања кои што денеска ги иницирафме. Благодарам. Почитувани, тука е и крајот на нашата програма. Се гледаме утре во истото време од 10 часот па се до 12 часот во рамки на нашата програма Убав ден со Радио Пела. Останете со здравје.